Брокерот Јован Четасковски призна вина пред судот за случајот Империја и кажа дека го разбира обвинението. За разлика од него, бизнисменот Цветан Панделески и собственик на Пелистарка, на минатото рочиште, рече дека не чувствува вина и не го разбира обвинението. Во воведните зборови, одбраната на двајцата обвинети се согласи дека станува збор за недозволена правна конструкција, додека правниот тим на Панделески посочи дека обвинението е проблематично од неколку аспекти. Доколку се прочита обвинението и самиот диспозитив за однос на злоупотреба на службената положба и овластувањето, нема ниту еден опис за противправно дејство на Панделески, односно Панделески се обвинува како неизвршен член на одборот на директори за одлука донесена од сосем друг орган, собранието на акционери, каде што ниту учествувал, ниту гласал. Во раздвоена постапка пак се читаа завршните зборови за обвинетиот Зоран Чомитровски, бизнисмен и собственик на Езимит, кој на пинатото рочиште призна вина. Обвинителката рече дека самото признание е исклучително олеснителна околност и дека со тоа значително придонел за економичност на постапката, додека одбраната на Митровски побара поблага казна. Го молам судот да му изрече поблага казна или условна осуда со која сепак ќе се постигнат целите на казнувањето. Во овој случај оштетени се бизнисменката Хираца Трајковска и компанијата Бетон Штип, а обвинителката најави дека има доволно докази за да го докаже обвинението со кое се бара конфискација на имотот тројцата обвинети во износ од 4,7 милиони евра. Седум лица досега склучија спогодби во случајот Империја, а меѓу познатите кои го направија тоа се бизнисменот Орце Камчев, кој доби една година затвор, како и екс-шефот на УБК Сашо Мијалков, кој доби 3 години затвор.